Крвната слика на Димакот и минатото не може никој да го смени. Ако видите маж дека кон својата жена се однесува како принцеза, значи го одгледала кралица. Негувајте добри навики. Ние имаме добра почва за да функционираме добро, да живееме умно, ние сме паметни луѓе, креативни и затоа треба храбро, джентлменски, само напред. Среда. Джентлмен магазин. Добра пијачка и разговор со еден урбан лик. Бидете со нас.